Онака како што најавувавме и очекувавме, еве конечно и резултатите го покажаа тоа дека со законот за енергетика и со давањето можност на градење на обновливи извори на електрична енергија се покажа дека во тендерските постапки кои што ги направивме максимално транспарентно се појави голема конкурентност и голем интерес за градење на фотоволтаици. Сакам само да подсетам дека пред известно време предходеше тендерот кој што беше за државно земјиште на кое што требеше да се градат 35 мегавати, таму имаше интерес од над 80 компании. Денеска се отвори тендерот за приватно земјиште, значи за сите категории и големини на електрани, почнувајќи од 0 киловати, 1, 2 најмали, па до све до 3 мегавати. И тука имаме одлична конкурентност, 41 понуда имаше отворено, немаше никакви забелешки на јавното отварање и тоа значи приватното земјиште е поделено во 4 категории, од 0 до 200 киловати електрани има 11 понуди, од 201 до 500 киловати има 10 понуди, од 501 киловат до 1000 киловати има 19 понуди и од 1001 до 3000 киловати, односно до 3 мегавати, има 4 понуди. Практично ова покажува дека она што го направивме како методологија, која што е максимално транспарентна, покажа дека дава резултат. Во државава, врз база на овие две тендерски постапки, ќе се изградат над 62 мегавата инсталирана снага фотоволтаици. Тоа се дел од оние 200 кои што ветивме дека ќе ги направиме како влада. Еве го првиот лот завршува 62 мегавата и овие електрани ќе бидат во споредба со она што досега е направено во државата, значи сите овие години уназад се направени вкупно 18 мегавата, значи дуплираме повеќе од 3 пати само во една година од она што е досега направено вкупно во целиот изминат период. Сакам да најавам дека следната недела ќе биде подпишан и договорот од 10 мегавати во Осломеј. Осломеј е термоелектрана која што е исцрпен јагленот и бидејќи јагленот е исцрпен, а трафостаницата е во можност да прими до 120 мегавата електрична енергија. Осломеј ќе биде првиот пример во нашата држава на енергетска транзиција, односно на претварање на стариот рудник во фотоволтаична електрана. Таму се подготвува тендерска документација за два лота по 50 мегавата, значи вкупно 100 мегавата, над овие 10 кои што Осломеј сам ќе ги инвестира, ќе бидат јавно-приватно партнерство и практично со сите овие инвестиции кои што ги најавуваме, овие 62 мегавата за кои што беа овие два тендера, 10 мегавата во Осломеј и 100 дополнителни мегавата во Осломеј и рек битола исто така спрема електрана од 20 мегавата, ќе ја достигнеме бројката од 200 мегавата кои што ги најавивме на почетокот на функционирање на оваа влада. Практично со ова покажуваме дека максимално сме посветени кон обновливите извори на електрична енергија и тие не можат апсолутно да ги задоволат потребите во нашата држава, но се треба да искористиме што можеме како енергетски ресурс за домашно производство на електрична енергија.